Асфалтирани се неколку улици во штипската населба Македонка. За 3 години населбата доби сосема нов урбан лик, оцени денеска градоначалникот Иван Јорданов. Финансискиот износ кој што е одвоен од буџетот на општина Штип од парите на граѓаните е 1,6 милиони денари. Опфатени се краци и улица во населба Македонка, која што е останата како обврска, затоа што пред 3,5 години влеговме да ги опфатиме улиците кои што претходно никогаш не биле третирани во истата оваа населба. Нареден чекор е реконструкција на спортскиот рекреативен терен, но и рекреативната патека долж коритото на Брегалница. Врзување практично на велосипедско-пешачката патека покрај река Брегалница со населбата Македонка, односно третирање на тој потек, осветлување за да жителите од оваа населба имаат попристапен терен до велосипедско-пешачката патека на река Брегалница, уредување на овој потек кој што верувам дека во наредните недели ќе биде опфатен со павер елементи. Наскоро населбата Балканска ќе добие современ детски парк како резултат од барањето на тамошните жители, но тука не застанува. Повеќе од 50-тина улици оваа лето ќе бидат истретирани и засфалтирани на територија на општина Штип. Верувам дека сликата драстично ќе се промени и дека ќе се подобри инфраструктурата со која што располагаме.